Општинската организација на Црвен крст Кочани денеска ја одржа последната крводарителска акција за оваа календарска година, а со тоа го исполни планот за крводарување и истиот беше оценет како успешен. На денешната последна крводарителска акција крв даруваа 43 крводарители, информираше Анета Коцева, секретар на Општинската организација на Црвен крст Кочани. Денеска во Општинската организација на Црвен крст Кочани се спроведува последната планирана акција за оваа година. Оваа акција, како што, нели, е редовна акција, секој последен четврток во месецот и се реализира, нели, планирана за месец декември. Акцијата започна во 8:30 часот и е планирана да трае до 14 часот и се спроведува во соработка со Институтот за трансфузионна медицина од Скопје. До сега имаме добра посетеност на акцијата, некаде околу 30 дарители има дарувана крв. А за наредната 2023 година се планира да се организираат 22 крводарителски акции, додаде Коцева. А за наредната година, значи, изработивме годишен план исто така за дарување на крв, каде што се предвидени да се даруваат 20, да се реализираат 22 крводарителски акции. Дел од тие акции ќе се реализираат овде во просториите на општинската организација, а дел ќе се реализираат на терен во соработка со други институции.